Дојан го живее екот на туристичката сезона. Се повеќе гости од земјави од Србија одмараат покрај Дојранското крајбрежје. Дневно се регистрираат околу 6000 ноќевања, како во апартманското, така и во хотелското сместување. Општинските власти се надеваат дека ова лето ќе ги остварат предвидените 100000 ноќевања, што на Дојран ќе му донесе дополнителен прилив на средства. Некаде околу 5 до 6000 ноќевања имаме од вечер, но овој број сега ќе расте со стапување на екот на сезоната и се надеваме дека ќе го оствариме тој минимум од 100000 ноќевања секоја година кој што го имаме. Покрај Дојранското крајбрежје претежно македонски посетители, кој на викенд, кој го пак користи годишниот одмор. Цените се прифатливи за македонски услови, а гостите велат дека се задоволни од туристичката понуда на Дојран. Дојран е многу убав, македонско езеро, природно, топла вода, лековита, алгите сега цветаат, убаво на убаво, мирно езеро. Има доста посетители, задоволни сме ние. Спрема условите и спрема платите тука што ги имаме ние сега моментално, задоволни. Има доста туристи, има през цела ден има туристи. Еди идат се капат, после одмарат, па други идат на рат и така. Првиот човек на Дојран Ангов вели дека оваа година значително се вратија српските транзитни туристи кои покрај Дојранското крајбрже одмараат и по неколку денови. Оваа година транзитните туристи, односно српските туристи, повторно ни се вратија и поголем дел во овој дел од сезоната заземаат тие. Значи се зголемува бројот на овие транзитни туристи. Мене ме радува фактот што не се само на едно ноќевање, туку остануваат на подолго и се повеќе и повеќе им се допаѓа Дојран. Последниве години Дојран станува се поатрактивен и за инвестирање. Таму континуирано се подигаат нови сместувачки капацитети, а општината работи на подобрување на комуналната инфраструктура. Во фокус е пред се квалитетното водоснабдување на дојранчани.